Добар ден! Ова е 43-тото издание на Тајната на успехот. Тајната на успехот се серијал подкасти за женско предприемништво кои се дел од проектот Национална платформа за женско предприемништво кофинансиран од Европската Унија. И во денешното издание на Тајната на успехот ви представуваме една храбра жена, една креативна жена, која својот порив за себе изразување го преточува во уникатен накид. Ви ја представуваме Јоланда Поповска. Јоланда, добре дојде во Тајната на успехот. Ви благодарам што се одзовте на поканата за учество во нашата емисија. Ви благодарам и вас. Професор по вокација, уметник по душа. Како започна приказната за моите рачно изработени приказни? Па веројатно некако си дојде спонтано работи, откако вака како жена човек ќе заврши со децата порасна, нели се стабилизираш на професионално поле и некако почувствував одреден порив во мене дека морам да почнам да се занимавам со нешто, да испуштам таа креативна енергија од себе. И на почетокот размислував, нели, што ќе биде, се пробав со неколку медиуми, да кажеме, креативни, меѓутоа се пронајдов во кожата и во челикот како материјали и од таму тргна и инспирацијата. Мислам, самиот допирот на тие материјали кога ги чувствувам под рацете ми ги раскажува приказните што сакам и јас да ги раскажам. Тоа се специфични техники и специфични материјали. Дали вашите идеи ги избираа материјалите и техниките или самите материјали ви даваа идеја за да изработите одреден вид накид? Па, мислам дека тргнува од материјалот целата постапка, меѓутоа морам да кажам дека е и дел од мојата фасцинација со историјата, посебно со средновековните идеали, да ги кажеме, за витештво и херојство, и сакав да започнам да работам со техники кои што се подзаборавени, можеби необични, и истражувајќи нели на интернет што е тоа со што би можела да почнам да се занимавам, а имајќи ги во предвид материјалите кожа, челик и да кажеме природни камења, најдов на паракорд плетки, така наречени морнарски чворови и паракорд плетки. Тоа представуваат чворови кои што се користат во падобранството и кај бродовите, кај бродските јажиња. А chainmail како техника е нешто што постои многу одамна, буквално не се знаат кога се почетоците, уште пред нашата ера, и представува техника на изработка на витешки кошули и оклопи. И моментално, да кажеме, нели, нормално постојат луѓе што се занимаваат со ова, меѓутоа е многу популарна во Северна Америка, во Северна Европа и делови од Азија. И тоа ми беше мене многу фасцинантно, затоа што мислам дека овде на овие простори и нема луѓе што ја работат, нели, што се занимаваат со тоа. Велите дека секоја парче накид раскажува одредена приказна. Се обидувате ли на тој начин приказните од минатото да ги споите со современието и на младите генерации да им го пренесете она што вие го научивте на собствен начин? Да, секако, затоа што нели ја сакам историјата и сакам да направам нешто што нели со текот на годините си добива и вредност и на еден начин представува врзување на она што било и на она што е. И секако да изразува нели одредена личност, затоа што кога започнувам да изработувам нешто во главата имам приказна за кога е наменета, нели каков треба да изгледа тој човек, каква личност е, нели во каква ситуација би го носела или како и да е. Затоа што подеднакво ме фасцинира и машкиот и женскиот накид. А дали се случило некојаш да имате порачка од одредена личност и според карактерот на таа личност да добиете идеја каков накид да изработите, да имате слобода на изразување? Да, ми се има случајно и е интересен процесот, затоа што треба некако, нели, да се, како да кажам, да се воспостави одреден клик помеѓу клиентот и мене, односно некако да се разбереме, ако е тоа возможно, нели, веќе не се познаваме. Меѓутоа, преку слики, преку разговори, нели, би сакала да знам каква личност е, каква естетика ја привлекува, нели, и плюс да ми остави барем малку слобода, нели, да не очекува дека тоа баш ќе биде замислено, односно дека ќе биде изработено како што е замислено, затоа што сепак ова не е задача, па резултатот е секогаш ист, да.
Меѓутоа и јас сум од другата страна, нели, спремна да ги прифатам сугестиите, нели, се со цел да направиме нешто на задоволство на двете или на двајцата. Како реагираат помладите генерации на изгледот на вашиот накид? Рековме специфична изработка, специфични методи, материјали. Прифатен ли ја? Не знам дали е од младата генерација, меѓутоа од одредени, како да ги кажам, групи на луѓе кои што веројатно ги имаат истите интереси како мене во однос, не знам, на музиката, на книгите, на начинот на размислување, на уметноста. Да. Така да, како и да е, околу мене пријатели или се едно познаници кои ќе ме прашаат што е ова, како изгледа, и забавна им е приказната позади изработката, што е, што представува, од каде потекнува и сето тоа. Работите со уникатен, работите со уметнички дела. Како би оцениле состојбата кај нас? Економската ситуација знаеме, како реагираат на цените, како води продажбата на овие производи рачно изработени? Да, сепак сме сиромашна држава и знаеме дека нели она масовното производство и фабричкото производство е многу поевтино и подостапно. Меѓутоа мислам дека луѓето знаат да ценат рачна изработка, затоа што тука има многу индивидуалност, тука има креативност, тука се потрошени нечи саати, нели, емоции само за еден, нели, уникатен, да кажеме, производ да се направи, и мислам дека луѓето ја сакаат рачната изработка, ја ценат и купуваат. И веројатно знаат дека и тоа не може да има иста цена како нешто што е направено, нели, на фабричка лента. Го ги следиле некој од вашето семејство, рековте, децата порасна, тоа значи дека веќе почнуваат да се гледуваат каде се движи нивната кариера. Дали го прифаќаат овој дел од вашата работа? Ќерка ми е мала, меѓутоа нешто се обидува. Не знам дали гледајќи мене, па чекај сега јас да пробам нешто како мама. Започнува со монистри нешто да прави, меѓутоа уште се учи. Иако направи неколку парчиња, нели, едно мене ми подари, едно на другарката, и беше многу среќна заради тоа. Многу без инспирација, да ги инспирирате тие што се во ваша непосредна близина, веројатно потоа и на пушкарката. Да. Дали женските организации, како Националната платформа за женско предприемништво, е поддршка за женските бизниси во делот на размена на искуства, мрежување, изнаоѓање извори за развој или за отварање нов бизнис? Да, предпоставам дека тоа е идејата на Националната платформа, да направи некакво вмрежување, соработка помеѓу сите, нели, и нас, не само како жени, воопшто како луѓе, затоа што сами не можеме да функционираме, посебно во ова време. И ни требаат информации, ни треба едукација, ни требаат активности каде што може да се, нели, собереме сите, да размениме искуства, да си ги споделиме некако приказните, затоа што како жени, морам да го кажам тоа, нели, нас не прашуваат како успеваме да ја водиме кариерата или професионалниот живот заедно со, да кажеме, приватниот живот со мајчинството, меѓутоа мажите никој не ги прашува како им е нив, ако имаат деца дома, како се посветени на кариера. За нив е тоа, нели, оправдано и поддржано, а кај нас може би дел од жените чувствуваат и еден вид на, нели, како грижа на совест, дека еве не сум дома, се посветувам на професионален живот. Значи ли дека се соочувате се уште со такви стереотипи жена во бизнис? Јас лично не, меѓутоа предпоставувам дека повеќето жени се соочуваат со такво нешто, посебно овде, не можам да зборам за понатаму во светот, меѓутоа тука дека се соочуваат со така некои стереотипи и некои ограничувања што ни ги наметнува општеството. Дали тоа значи дека вие имате целосната поддршка од вашето семејство, од вашите пријатели? Да, целосно. И многу сум среќна заради тоа. Да. Зборувавме за можности на изнаоѓање извори за помош, за развој на бизнисот. Како вие моментално ги пласирате своите производи? Веројатно социјалните мрежи, интернетот се голема помош. Да. Тоа и некоја продавница или место каде што може да бидат изложени вашите производи? На почетокот започнав да сам отворив продавница на Etsy, тоа е една
да кажеме, глобална, односно американска платформа за рачни изработки. Траеше тоа одреден период, меѓутоа со пандемијата работите некако се сменија, затоа што веројатно се презасити пазарот. И тргнала. Да, ете така некако и си реков ај чекај да пробам сама. Направив собствена веб страна. Се обидувам јас сама да ја одржувам и да се учам ети во таа насока како изгледа креирање на веб страна и одржување на истата и се разбира социјалните мрежи како Инстаграм и Фејсбук помагаат, нели? И сега за сега од овде, како да кажеме ова дополнително нешто што го работам, интернетот е тоа што ми ги нуди најголемите можности, да кажеме, за продажба. Во наредниот период се планира ли негде изложување на вашите производи? Да, нешто сум во преговори сега, не би сакала да кажувам, за јуни месец се спремам, се надевам ќе се изреализира еден вид на настан, да кажеме, не е базар класичен, нели? Меѓутоа настан каде што мислам дека ќе има луѓе кои што навистина ќе им се допадне тоа што јас го правам. Да, а колку ме подсетите на тоа, колку кај нас има такви настани каде што може да се изложат овакви рачни изработки, било да е тонаки, везови и се она што спаѓа под Да, мислам дека во најголем дел тоа е нешто што занаечиската комора ги организира, меѓутоа за да бидеш дел од неа треба да бидеш регистриран како занаечија, нели, поединец. Ако си регистриран, ако си регистриран, така, контактите тогаш од таму, нели, тргнуваат и повиците. Иако во глобала мислам дека сами се снаоѓаат за нечиите си излажување, нели, по разни кафе барови, нели, информации добивање од пријатели, пријави на, ако негде има отворен повик за такво нешто, нели, самите да се пријават, да најдат информација некоја и така, што од она што јас можам да го видам на социјалните мрежи, конкретно на Инстаграм, нели, нормално бидејќи ги средам претежно американските и западноевропските, нели, изработувачи, многу повеќе има саеми и базари каде што се изложуваат вакви работи, буквално во секој град и на секој чекор. Од другите вака уметници со кои сум била во можност да бидам во контакт и да разговарам на овие теми, пандемијата беше изговорот зашто нема такви настани, пандемијата помина, а проблемите остана. И во таа насока ми е и следното прашање, што вие, вашиот бизнис, со кои предизвици се соочува најчесто и што би требало да речеме, заедницата, државата да направи за да се полесно надмина таквите проблеми? Во однос на онлайн продажбата сме многу ограничени, затоа што ако не е, нели, официјално регистрирана фирма, ние како поединци, како индивидуалци немаме опции баш за плаќање, односно за прием на пари, нели, од друга држава освен од Македонија. Односно, каналите што ги имаме како PayPal или Payoneer, тоа баш и не го дозволува, така што луѓето од овде се снаоѓаат на некои други начини тоа да го изведат, што не би сакала да ги кажувам, нели? Меѓутоа тоа е, ние сме ограничени во многу работи и многу работи што ние сега како пазар можеби ги откриваме, веќе во светот одамна постојат. Така да ако може државата да поработи на олеснување на тие работи, затоа што како држава имаме забрана, да кажеме, во PayPal да имаме прилив на средства од странство. Можеме само да плаќаме, не може да ни исплаќаат пари. Има ли поднесено некоја барање, некој организација? Имаше пред неколку години нешто по вести, јас гледав дека се трудиме нешто да напреднеме во тој поглед, меѓутоа немам информација дека нешто е направено. За Payoneer е истата ситуација, јас имам сметка на Payoneer, меѓутоа пак имам проблем со наплата и сите тие работи. Така да услови ги нема она што го има Европа и светот. Така имаме. Ваше согледување каде сме со нивото во вашиот дел, во уметноста, во создавањето накид, каде е Македонија, мислам, нашиве? Да, дека има креативни луѓе овде, има, мислам, јас прво самата сум, нели, потрошувач на рачни изработки на луѓе што ги познавам, го ценам, тоа ми се допаѓа и мислам дека луѓето навистина имаат креативност, има многу вешти жени, да кажеме, што изработуваат, и мажи се разбира, преубави работи, меѓутоа како оди со пласманот,
Тоа е малце проблем и затоа некако се ограничуваме тука на овие простори, или да кажеме во соседството, за да може сето тоа полесно да се изведе. Веројатно треба некогаш, може и технички проблеми, но некогаш треба и едноставно охрабрување на таквите личности, на тие жени и девојки, за да може да меѓутоа е тежок патот во реализација на идејата. Ако е тежок патот, кои совети би им го дале на оние што се колебаат дали да отворат, дали да почнат собствен бизнис, да искажат својата креативност, ако станува збор за некој. Да не се откажуваат како и да е, затоа што секој почеток е тежок, никој не бил совршен или на почетокот. И едноставно ако нешто од внатре, нели, врие, што се вели, и копне да излезе, дека треба да се пушти. И дека треба човек да се, нели, да се реализира ета така креативно нешто со рацете што ќе може да го направи, да кажеме, затоа што навистина смирува тоа и некако облагородува. И на крајот на краиштата најважно да се слушаат себе си, па тешко или не тешко, успехот ќе дојде кога тогаш. Нема, нели, еден правец за сите или една работа што ќе функционира за сите. Јоланда, ви благодарам за учеството во тајната на успехот. Ви посакувам успеси, решавање на сите проблеми, на сите предизвици што се пред вас и да се сретнеме во некоја нова прилика да разговараме за поголеми резултати. Фала многу.